Која е вашата перцепција? Ќе добиеме ли датум за преговори во октомври? Моите први две посети надвор, од кога стапив на функцијата, беа во Брисел, каде што имав средби со највисоките функционери на досегашната Европска комисија и Европскиот совет, и потоа на Берлин, каде што имав средби со највисоките германски представници, вклучително и Штајнмајер, германскиот председател. Од најрелевантни места добив уверувања дека прво одлагањето во Германија е од чисто технички причини и дека политички причини не се во позадината, како што имаше спекулации и кај нас и во дел од меѓународниот печат, односно медиуми. Исто така, информациите кои до овој момент ги имам е дека во моментов не постои ниту една европска држава, повторам, ниту една земја членка на ЕУ, ниту една европска влада која има став дека Северна Македонија не треба да почне со преговори до крајот на годината. Од дипломатски извори се наведува дека е можна варијанта на условен датум за преговори. Имате ли таква информација? Не. Нема таква варијанта. Ова што се случи сега, наместо во јуни, како што самите тие од Европа ни ветија минатата година на Софискиот самит, одложување, ова што се случи одложување од технички причини, не би сакал да зборувам за ново одложување од технички причини, меѓутоа, само такво нешто е можно во правна и политичка смисла, не и одложен датум. Кога сме кај ентузијазмот, како стоиме со Бугарија? Вие имавте, искажавте една близкост со бугарскиот премиер Бојко Борисов, пред тоа изјавивте дека Гоце Делчев се декларирал како бугарин, кој се борел за независна самостојна Македонија. Нели на некој начин оваа изјава не е подривање на преговарачката позиција на македонскиот тим во рамките на Мешовитата комисија со Бугарија? Не е, туку напротив, е засилување на преговарачката позиција од страна на еден од политичките фактори во нашата земја. Македонската јавност треба да знае дека комисијата од историчари составена меѓу Македонија и Бугарија западна во ќорсок. Значи, практично дојде до ситуација, дојде до период 19-20 век, во кој бугарската страна инсистираше, по моје убедување од политички мотиви, се што се случувало во тој период да биде припишано само на бугарската историја и сите тие дејци, сите револуционери и сите настани да бидат дефинирани како исклучиво бугарски. Јас, после една долга серија консултации кои ги имав со академиците во нашата академија, со членовите на нашата комисија, со истакнати интелектуалци и професори по историја на наша страна, од нашава држава, заклучив дека е потребен извесен политички ветер во грб на нашата страна од комисијата и една политичка рамка, да речам, не конечно или целосно решение, туку една политичка рамка во која идните разговори во рамки на таа комисија евентуално може да се одвиваат. Во спротивно, добивавме чиста блокада. Чи прашање беше на време кога до крајот на годината, освен она што го имавме со години од Атина, ќе добивавме чиста блокада кон ЕУ од Софија. Во овој момент комисијата имаше средба во Скопје, последна средба која не беше продуктивна. Има закажана следна средба во септември. Во меѓувреме тие меѓу себе членовите на комисијата имаат интензивна комуникација, циркулираат материјали во двете насоки во смисла да се најде некакво заедничко стоялиште за тие работи и да дојдеме до она што е примарната цел на таа комисија, да зборуваме за личности, не за сите, и да зборуваме за настани, не за сите настани во тие два века кои се споделени. Чи не се само македонски, не се само бугарски, бидејќи целта е, повторувам, да видиме каде имаме споделена историја. Не да биде таа комплетно бугарска историја и ние од оваа страна само да подпишеме таква работа, бидејќи тоа не е целта на комисијата и што е поважно, тоа не е историски факт.